Почитувани, ВМРО-ДПМНЕ и градоначалникот на Газибаба, Бобан Стевковски, водат политички мотивирана хајка против професионалните кадри во детските градинки. Повторно, Стевковски и ВМРО-ДПМНЕ преку прекршување на законските прописи ја разрешува директорката на детската градинка Детска радост. Оваа политички мотивирана хајка се случува по втор пат за една година и повторно надвор од пропишаните процедури. Исто како и претходниот пат, и сега избраниот ревизор не е надлежен да врши ревизија на јавната установа Детската градинка Детска радост од Скопје. За 2021 година веќе беше направена ревизија за работата на директорката и истата беше испратена до сите надлежни органи. Супервизија исто така беше направена. Во начинот на сегашната ревизија има бројни пропусти во постапката. Има прекршени рокови, наведени се несоодветни суми на фактури, а ускратено е и правото на директорката да се произнесе по извештајот. Јасно е, исто како и минатата година, Стевковски и ВМРО-ДПМНЕ по секоја цена сакаат да ја разрешат директорката на градинката, која професионално работи, за на нејзино место да донесат партиски кадар кој ќе работи на партиски инструкции. Почитувани, ништо не се менува во ВМРО-ДПМНЕ, тоа е истата режимска партија. Ваков очаен обид на Стевковски и ВМРО-ДПМНЕ за дискредитација еднаш пропадна, сѐ уште на тоа се укажува дека е потребна институционална реакција. Ги повикуваме сите надлежни институции да постапат, да го истражат овој случај и соодветно да реагираат, да ги заштитат процедурите, законите и дигнитетот на професионалните кадри. Нема да дозволиме ниту еден градоначалник да се однесува како шериф, незаконски, да се пресметува со професионалци, не само затоа што не се партиски послушници на ВМРО-ДПМНЕ. Ви благодарам.